Gina, видов да причините вашино. Ова е мерка која што се спроведува во голем број европски земји, меѓу кои и Франција. Тамошните власти сметата не направиле добра проценка да изберат помало од поголемо зло во најмала река. Треба да престанеме да се вадиме да видиме комшијата. Е, препишувајте, значи некој препишуваме до крај. Препишувавме од Србија све што не одговараше, а не го препишавме лекувањето. Значи Франција не знам зошто. Меѓутоа и препораките на СЗО. Јас ви кажувам науката што вика. Што ќе ни се случи? Вие ако го терате некој, не зборуваме за, значи образложењето кое беше, ќе влета во група. Па групата треба да носи маска. Така? Значи кои се, значи не можете науката и мене, не можете да убедите дека маската на отворено, на само ќе ме заштити од болест. Не, ќе ми донесе болест. Сигурно ќе ми донесе болест. И тоа е проблема. Дали тоа Франција го прави? Ние зошто гледаме дека професорот Дидиер имаше смртни закани во една демократска Франција? Знаете како се реши таму? Председател од Макрон барем така прочитав дека излезе на ручек со него. Значи да му даде поддршка на науката. Зошто сакаме науката да заќутим ако различно мисли треба да ги утепаме тие луѓе? Имаме активни мерки покрај ова носењето маска на отворено, забраната за групирање, забраната нели за прослави, но сепак секојдневно сме сведоци на дека се прекршуваат овие мерки и обврски со цел да се спречи ширењето на вирусот. Се кога зборувате дека маската на отворено е штетна. Нели може би со таквите изјави некои други ова ја подриваме, ја подкопуваме битката да со коронавирусот? Значи, тези кои немаат врска со наука, политиканство. Значи, со што јас ја подривам, јас кажувам дека на маската на отворено, од кого ме штити? Од вирусот што кој ќе одам по тепих, ќе се дигне, ќе ме разболе. Аман луѓе, среден век ли сме? Значи, за што зборуваме? Како тоа го подривам? Значи, ви кажав со милион податоци, еве, дека мерките не ни се... нас не ни е битно колку ќе се разболат. Дај Боже, поише да се разболат. За нас не е битно колку ќе ни умрат. Да ни умрат малце, а да се имунизираме. Тоа е целта на вакцината. Значи, што поише ако се разболат? А малце умрат, ние сме поминале. И ние го одлагаме ова, го одлагаме и да видиме. Може би ќе се повлече за недела, денова да прекине. Значи, непредвидливи се вирусите. Меѓутоа, можеме на пролет пак да имаме. На лето пак да имаме. Или другата есен пак да имаме. До кога? Значи, како да кажам, проблем е, ќе ја слушаме науката што вика, тоа јас не го зборам, јас тоа сите учебници го пишува, у сите книги го пишува, у сите основни од епидемиологија, од микробиологија, од инфектологија, тоа е науката досега. Ако сакаме ние наука од 200 години да шкртнеме и да тераме нова наука во ред, ако сакаме да не кажуваат тие што знаат, него да правиме референдум што е поисправно, во ред. Ако најдете вие еден лекар што е од овие што ги спомнав и каже дека маската на отворено штити и не е штетна, еве, нека даде таква изјава конкретна, а не да ми лепи јас како сум, дали сум убав, дали сум грд, колку сум стар, или да водат евиденција кој има млада жена, кој има стара жена. Веројатно тоа многу ќе им помогне во решавањето на ковидот, можеби, не знам. Велите да не земаме примери од Франција или од други европски земји, но се сомневате дека и таму не се слуша науката? Како овде кај што велите? Да, во повеќето држави, таму каде што, значи во повеќето држави, луѓето кои се најстручни не се вклучени, парадокс невиден. Значи исто е во Германија, исто е во Франција, исто е веројатно и во многу држави каде што тие се малце луѓе. Значи Шведска е еден пример каде што е вклучен тој епидемиолог кој го кажа тоа што замислите вие во една друга држава. Да го, значи почетокот беше страшен кај нив, веројатно кај нас ќе ме обесеа на плоштад. Меѓутоа, тоа е науката. Сакаме да се бориме против болест, а не да ја спречиме. Ако мислите дека можеме да спречиме, во ред, ајде да спречиме, ама еве не можеме. Очигледно дека не можеме. Дај да видиме како да се бориме против неа. Дај да видиме како да ги лекуваме. Дајте да ги разлекуваме. Дајте во овој зимски период можно е да имаме и други инфекции. Можно е да имаме легионела, можно е да имаме микоплазма, бактериски инфекции.
кои личат дека се од ковид, а тестовите 100 пати сме елаборирале дека не се 100% прецизни, дека не се во ред. Цело време се бара, на секоја емисија се бара серолошки тестови, зошто не се прават, не ми е јасно. Значи, не може науката да не објасни, големиот дел од овие држави што ги избориме прават серолошки тестови. Значи, веќе тоа е сосема друго. Ако во крвта ви откриете антитела, да, тогаш е веќе сигурно дека има он контакт со ковид. Да, и предходно го споревте околу тестирањата, зошто не серолошки, зошто PCR тестови. Како тоа, ако еве се правеа серолошки тестови наместо PCR, според вас ќе помогнеше во битката со вирусот или може би ќе резултираше со поинаква стратегија? Да, веројатно со стратегија. Значи, која ќе знаеме? Која популација ни е, има високо ниво на антитела? Најверојатно младите имаат. Не гледам друга причина зашто би се разболувале. Може би предходно некој контакт со вирусот. Понатаму, значи не само серолошките тестови, значи тие се признаени во наука дека ако некој е болен, ние си ги кажуваме овие. Ние скоро за ниеден немаме научен доказ дека од кој. Значи, лабораториските параметри одат на бактериска инфекција. Не се прави обдукција, не се докажува серолошки. Ние немаме доказ. Серолошките тестови се доказ дека тој човек имал контакт со вирусот. И тогаш веќе науката го признава дека е од тој причинител. Вака од PCR не. Не го признава. Значи, ние колку год да сакаме, ви викам, неколку месеци до март, сите овие, све ова што зборувам, ќе видите дека е науката, ќе си го потврди. Тоа е така. Значи, не може без што ќе помогне. Ќе помогне кога ќе ги ние класифицираме. Ако сега у моментот имаме да речеме микоплазма, па ги одвоиме микоплазмите од ковид, серолошките тестови, па кои ќе ги заанализираме сега само како селектирана група, ние полесно ќе дојдеме до заклучоци што ни се случува и зошто ни умираат. Пак ќе речам, тоа ни е битно. Од обдукција ќе видиме дали имаме инфламација, имаме ли зголемени жлезди, немаме ли, што се случува, зошто имаме проблем во коагулопатијата со крвта. Тие анализи ни се необходни како наука за да излеземе од оваа болест. Да. Инаку, еве, вие велите, сепак го застапувате шведскиот модел, но главниот доктор во Шведска се извини и изјави дека сепак направил грешка. Гледајте сега. Значи, тој се извини, меѓутоа они обстанаа на. Имаш и таму притисоци од доктори, од министри, така натаму што бара да биде исто како што вика СЗО. За жал СЗО неколку пати кажувам и не се повлекам, многу лошо ја води играва, дури е чудно колку лошо ја води, колку лоши статистики вадат. Меѓутоа сега Шведска има, не знам, на 3000 имаше 3000 позитивни, има еден или два умрени или нема ни еден умрен. Да. Токму во таа насока, трансмисијата... Пак, извинете, да. Уште еднаш, значи, никој, ниту јас, не може сам да донесе одлука. Треба барем тројца, четворица луѓе, ама од таја струка, да седнеме, да се договориме, да кажеме, да, вака е најдобро, како стратегија, како да се бориме против ковидот. Значи, да заклучиме дека она што главно го препорачувате до владата е дека начело на битката со коронавирусот, со епидемијата, треба да имаме инфектолог и дека комисијата треба пред се да биде од инфектолози. Значи, ние тој предлог го подржа цела опозиција. Не знам, тој требаше да го прифатат. Значи, мислам дека беа овај предлогот беше 2-2-2, значи или 3 инфектолози, 2 микробиолози, 2 епидемиолози, 1 имунолог и овај министерот и директорот за центар со справување со кризи по функција да бидат членови. Значи, ниту влеговме во кадар, ниту во... Значи, не смеја да се влегува кој од која партија, небитно е. Знаете, кога јас имам пријател, роднина за на друга клиника, јас кога одам гледам на човекот кој најмногу му верувам или кој најмногу имам достап од тие двајца, тројца, ако се тројца. Значи, не го прашувам која партија е тој. Значи, така мора да биде и во ваква една комисија. Мора да се воведе науката, мора да се слуша науката. И тука имаме многу организациони проблеми. Имаме проблеми во функционирањето. Може би, јас имам грешни информации, меѓутоа и на самата клиника имаме проблеми. Значи, имаме многу луѓе кои се стручни,
Може би не сакаат да излегуваат по телевизија и така на тоа. Меѓутоа, во однос на респираторни инфекции, работеле барем 10, може би 20 години само со респираторни инфекции, нигде не ги видов да се вклучени во доктрина, во лекување и така на тоа. Го зборев ова со министерот на тој фамозен состанок. Значи, ние сме тука, мала држава сме, требаше да имаме 90 состаноци, а не еден па да се фалиме како е, ја прашавме опозицијата. Он рече да, они се консултираат од Сабајле. Значи, са утрински состаноци се утрински состаноци. Вклучување на луѓе кои најмногу знаат, не мора да значи нова болест дека го спомнате Шведска, дека они ќе погодат 100%. Меѓутоа, најмалце ќе имаат грешки, најмали последици ќе имаат. Дали вие се понудивте да помогнете на колегите од инфективната одделенија или ве побараа да се вклучите во лекувањето на ковид пациенти? Да, интересно е. Таа теза ви благодарам што ме прашавте. Значи, постои систем. Јас за да ординирам негде, ако не сум запослен, ако не сум регистриран, правам кривично дело. Значи, јас... Нели тезите дека јас не сум работел не знам колку години, да ги соберете сите во комисијата, заедно со министерот и со Караджовски, со сите комисии, јас веројатно 10 пати имам повеќе прегледано сите нив пациенти со респираторни инфекции. И ден-денес не сум ја надвор, барем по 10 до 15 пријатели ме праќаат резултати, графи, слики и така натаму. Дали сум се понудил? Значи, јас можам да влезам во некој систем, еве, не знам, некој одделение и ќе прегледам денеска 10 луѓе. Делувањето на доктрина, на ставови на еден професор може да спаси, рековме, 1400 луѓе, пута 10, тоа се 14.000 луѓе прегледани. Помагам цело време. Понудив доктрина за лекување. Знаете колку е тешко и колку искуство треба 10 страни доктрина да се направи. И, меѓу другото, се понудив на сите инстанции, на владата, пред да бидам у партија. И сега, не е битна партијата. Ако им смета, нели, ако смета дека можам да помогнам, значи на сите, од министер до премиер, до сите инстанции на државата сум се понудил и тука јас сум чист, совеста ми е чиста. Што ви одговорија? Значи генерално, еве министерот Филипче до пред тој не знам 2-3 недели колку беше, воопшто аха, ќе го дај ми телефон, ќе го викнам, многу ни треба, не, он е добар, меѓутоа, аха, сега за два дена никогаш не ми се јави, никогаш не побара помош. Да. Оно што сакав и пред малку да ве прашам, евидентно од бројките дека ширењето на вирусот е зголемено, но дека смртноста е намалена. Според вас, на што се должи ова? Смртноста е намалена во светот. Кај нас истиот тренд го држиме. Отприлика 2% скоро исто цело време што загрижува, се должи на користење на науката, видоа кај грешат колегите, брза со респиратори, знали, и за тоа ме обвинија, значи, видоа се преорганизира, контролираат фактори на коагулација, јасно делат која е бактериска, која е вирусна инфекција, не брзаат со панични одлуки, вклучење системот и тоа резултира со намалување на смртност. Го споменавте лекувањето, третманот, имавте едно образложение зошто не треба да се дава сума мед, но се воведуваат нови лекови, антивирални во лекувањето. Кој е вашата препорака за третманот на средно тешки и тешките пациенти од Значи сега имаме тука има еден голем проблем. Многу нормално е производител сака да си го форсира својот производ, нели било што да продаваш и веројатно си убеден дека тоа е најдобро и најкорисно. Реално антивирусно средство за вирусот за корона нема. Значи, не знам, ремдесивир и така натаму, многу скапи лекови, многу скапи терапии. Па ви парир нешто последно значи, е што се користи. Колку ќе успее да го наметне како производител, значи во светски рамки, тоа се презема. Меѓутоа, нема ни една студија каде што има ефикасност. Пак ќе речам, пролетта повеќето од пациентите кои умира, умира веројатно од вирусни пневмонии,
веројатно, затоа што беа параметрите не одеа у прилог на бактериска инфекција, значи имаво крвта параметри, и тогаш имавме полнење на белите дробови, можно е да имаш и некаква интернистичка состојба, или да се полнат белите дробови поради пореметување на фактори на коагулација и така натаму, не се прави обдукција. Меѓутоа, сега веќе имаме сосема поинаква слика. Сега повеќето од пациентите имаат јасни параметри на бактериска инфекција. Значи нема такви вирусни пневмони кои имаат високи CRP, графиите веќе повеќе личат на класичните бактериски пневмонии. Зошто имаме сега зголемен број на бактериски пневмонии? Можеби еден дел од причините ги објаснив, можеби, не знам, значи треба науката да каже, треба се анализираат. Можеби е овај еве од носење до маски до меѓутоа дури да се даваат лекови, мислам дека е штетното давање на лекови. Сепак процентот на вакви пневмонии е поголем и е нејасно зошто се јавуваат. Барем во овој момент мислам дека мене еве не ми е јасно зошто толку многу бактериски пневмонии. Јасно бактериски пневмонии. Може ли имаше информации дека вирусот мутирал, дека има нов сој кој што се појавил во Шпанија и се шири низ Европа? Дали може би на тоа се должи промената во тоа како се развива болеста? Значи вирусот колку год да мутира, зборуваме сега овие бактериски пневмонии се секундарни. Значи секундарна инфекција кога сте прележување на било која вирусна инфекција во одреден период и после грип и после алфа корона обичната настинка, одреден процент добиваат бронхит, добиваат синузит, добиваат пневмонија. Тоа се бактериски суперинфекции се вика. Значи не, без разлика, баш напротив, ако ние сега немаме примарни вирусни како што имавме напролет, значи примарни масивни вирусни пневмонии, сега барем ја мислам дека ги нема и по наодите и по луѓево, значи фактички вирулентноста на вирусот е намалена. Сушност. Е сега зошто се јавуваат овие пак зголемен процент на бактериски инфекции? Значи тоа веќе овој можеби некакво во имунитетот и така натаму, пак ќе речам обдукции, анализи, групирање на пациентите и овај серолошко испитување барем во овие зимски месеци, барем најмалку тоа си препораките на СЗО, ние препораките на СЗО кои не ни одговараат, некако не ни се свиѓаат. Значи таму што старт рекоа дека треба да се испитуваат и парамфлуенци, и аденовируси, и грип цело време, и легионела, и микоплазма. Значи, можно е во вакви зимски месеци ние да имаме и паралелни инфекции. Да, вакцината се најавува за почетокот на следната година. Има две вакцини денеска, има една информација, Модерна, 95% ефикасност, покажували испитувањата. Предходната на Pfizer, 90%. Може ли веќе налето да се враќаме кон новото нормално благодарение на вакцините? На вакцините кон старото нормално, се извинувам. На вакцините не. Значи, вакцините први, мојот став е ист за оваа болест, вакцина. На ваква епидемиолошка состојба, кога, еве, у светот има 60 на милиони овај позитивни, веројатно со асимптоматските, веројатно, не знам, можда 200, 300, 500 милиони имале контакт. Тоа е огромна бројка. На луѓе што прележеле, ако му дадете вакцина која е богат со антитела у моментот, значи ние мора сега првим пред вакцината да тестираме дали има антитела. Масовно тестирање, сметате дека е неопходно да се направи? Не веќе масовно, е поединечно. Сакам да примам вакцина, те тестираме. Имаш антитела, не треба да примиш вакцина. Тоа е едно. Второ, ефикасни вакцини. Значи таа вакцина може да е ефикасна. Прашање е колку време ќе штити. Така. Ако таа вакцина штити месец или два. Да, и самите производители се уште немаат. Значи не може ни да имаат. Значи треба да вакцината барем сезонски барем 6-7 месеци да штити. Тогаш е таа добра вакцина. Каква е ова ефикасна вакцина? Јас гледам денеска некоја информација додека чекав дека веќе сме нарачале ние 800.000 вакцини. Кој е консултиран, која наука е консултирана, зошто, како, не знам. Значи, тие вакцини во ред е, меѓутоа на ваква инфекција, до напролет, дали ќе мутира вирусот? Значи, воопшто не е реално да се очекува. Меѓутоа, ако продолжи овој тренд во цела Европа и ако важат правилата на тој колективен имунитет, најверојатно ќе важат, јас очекувам дека веројатно до напролет ова се ќе заврши. Можда и порано, зависи интензитетот. Значи, еве, ги спомнувавме негде, Шпанија има 200.000 во овие 14 дена, значи негде
големиве држави ни би ја постигнале таа бројка за 20 дена, што нас би направила колективен имунитет. Значи, мора да се концентрираме на тоа како ќе се справиме со оваа болест, како ќе ги лекуваме и како ќе направиме организација, при тоа да мора да максимално да се однесуваме како и да нема, бидејќи предолго е, да не се грижиме за останатите болни, малигни, хронични и така натаму. Ова е предолга состојба. Значи, ние сме имале грип, сме имале вакви затварања, ма тоа траело 6 недели, 4 недели, 6 недели, одреден регион, не цела држава. Мислам дека сега имаме голем број на луѓе кои изгубија животи, а не се од ковид, меѓутоа поради овие мерки, рестрикции, презафатеност, преблокираност, ренген апаратите преблокирани, институциите, мислам дека преорганизација треба. Да, велите имаме починати кои не се од ковид, но тестовите покажале дека има присуство на вирусот. Не, зборувам, сметате дека... Не, зборувам за луѓе кои и тестовите се негативни. Значи, не зборуваме за тие. Значи, тој е, сима, не знам, од мозочен удар до инфаркт и така натаму. Сега не знам, кај нас не видов. Соседна Србија имаше анализа од каде што имаат они во овој 10-месечен период 40.000 од инфаркт, 20.000 починати од мозочен удар и имаат 900 од ковид. Значи, тие се тие бројки. Значи, тоа се огромни бројки кои секој дневно ние може да ги изгубиме од други болести ако не се грижиме за нив. Еве, сметате дека ни треба промена на стратегијата, велите дека маски не треба да наотворено да се носат, вакцината во овој момент не би можела да ни помогне. Како да се заштитиме од вирусот? Не, еве, велите, не можеме да го спречиме, ама, еве, значи, јас не сакам да се заразам. Како? Во ред, значи, тоа е во ред, ке си се чувате, нема да излегувате, значи, тоа е индивидуално. Значи, ние имаме колективни мерки, колективните мерки ние ги спроведуваме. Тоа се забрана на јавни собири, тоа е првата мерка. Значи, која е целта која се бориме ние против некоја епидемија од вируси? Луѓе, не за да го спречиме болест, да не ни биде преоптеретен наеднаш системот. Значи, ако ние дојдеме, да не може здравствениот систем. Било како, е ви вака лош организиран. Зарани сме дудени до таа состојба дека веќе здравствениот систем не знам, е званично, званичните информации се дека не е, дека имаме место. Меѓутоа, ако дојде до таква ситуација, тогаш да, треба да се стегнат уште мерките за да се даде одмор, оддихочка, што би рекле, на целата ситуација. Иначе, во ред е, не сакате, добро е што не сакате да се разболите. Ја не сакам од ништо да се разболам. Ама болестите се тука. Дајте да видиме, ако сакаме да, нели, ние сме далеко од тие, меѓутоа и кај нас е веќе средниот век на живот продолжен, меѓутоа Јапонија, Швајцарија и така. Они прават боди скен секоја година и сите анализи од тумор маркери до све секоја година. Ете така, например, генерално се зголемува животниот век. Значи, правило е луѓето што имаат тегоби да си седат дома. Луѓето што имаат, значи, да не одат на работа, да седат. Луѓето кои ќе приметите дека некој нешто може би не е од ковид, ама нешто да се тргнете од него. Значи, тие се поединичните мерки, мислам дека се поважни да секој грижи. Се грижи за другиот, значи за здравјето на другиот, да се грижат луѓето. Во некои ситуации тоа не можно, бидејќи асимптоматски често, нели, оди вирусот. Се гледате парадоксот на меркиве. Имате во светот премиери, па и кај нас министри, што се дрече дека они не се придржувале на мерките. Да. Значи, не се мерките единствениот начин на заштита. Горно-респираторна инфекција има асимптоматски форми, има ден пред разболување, луѓето се заразни, значи, он не знае дека ќе се разболе. Значи, побитно ние да успешно ги лекуваме. Стратегијата треба да ни биде според вас колективен имунитет и па кој преживе. Кој преживе. Значи, бројките ви ги кажав, како се во соседството, како се во... Ние далеко веќе ги надминавме бројките, што би требаше да ги имаме. Ако се сите починати од ковид, може би... Значи, тие се бројки со мерки. Ако бевме без мерки, најверојатно тие бројки... Па добро, Шведска без мерки има 17.000 на милион, ние со мерки имаме 25 милиони.
Значи нема разлика, и со мерките. Но ние еве со мерки имаме здравство кое. Добро, меркиве, дали некој ги блокира меркиве? Дали опозицијата праеше штрајкови како во други дека држави? Не, некој ги блокира, туку ако немавме мерки, тие бројки можеби ќе беа двојно повеќе. Можеби ќе беа исти, можеби ќе беа повисоки. Ако беа повисоки ќе стегнеме. Значи нема друга стратегија. Ако може здравствениот систем, ако луѓето се разболуваат, еве сите да се разболеме, ама не ни умираат. Значи имаме ние настинки сезонски 4 до 5 пати годишно, па не правиме мерки, се разболуваме, му тече носот, малаксање, нема температура, тие не одат, тој идат на работа, функционираат, се разболуваат одреден процент и тоа завршува. Значи ние, како да кажаме, луѓе, јас ја не сакам да се разболувам. Да, но проблемот. Имаме денеска 40, не ги имам возраста на починатите, но еве имаме пример од 26 години луѓе починуваат, од 35, 41 година последниот случај. Од сезонски грип, мислам дека не починуваат на 20. Не, точно не. Не. Баш починуваат и помлади, зависи ако е пандемија, баш младите умираат. Значи зависи кога е ова. Значи одеднаш сега нигде во светот ретко умираат млади, кај нас умираат. Значи се се тоа показатели дека ние имаме некакви грешки. Нешто грешиме. Кај грешиме? Значи еве ви делот тие дека касно лекување на пневмонија. Без разлика со зошто, тоа е друга причина зошто ни се појавуваат толку многу. Меѓутоа ако на време се лекува, таа пневмонија не може да има толкава смртност. Значи зависи кој е лекувал, кога е лекуван. Не можеме ние генерално, овие се борба човек по човек. И веројатно овие држави што се успешни така, значи има веќе направено добра организација, селекција добра, на време лекување. Ните соседна Србија рече ние ќе ги лекуваме, ние не оставаме ни еден без лекар. Ние рековме нема додите на лекар. Тоа е генерално тоа мора да се. Како матичните лекари да го прават тоа? Ги споменавте неколку пати, како да дали еве заразените со коронавирус да одат во амбулантите да, или да. Не само со корона, секој болен мора да оди во амбуланта, луѓе. Не може да него прегледа лекар. Ама тие се во изолација, како да одат? Па добро, значи тоа се мерките стратешки што се грешни. Значи човек го ставате во изолација, тој са веќе еве нема симптоми, е во изолација, имам такви пријатели. И се што да прави тој? Тој се плаши за себе, сака да направи крвна слика, сака да направи ренген, не може. Значи луѓето се различни. Некој ќе го пресече прстот и ќе го дигне цело Скопје, сите комши. Не има луѓе, пациенти, тој на веќе студенти им го кажуваме. Има белодробен едем за 5 минути може да умре, вика доба сум, ништо не ми. Значи ние не можеме да очекуваме да луѓето, да има луѓе што не можат да се јават, не гледаат стари луѓе и така натаму. Стратегија у која матичните доктори нема да ги прегледуваат пациентите е погубна. Мора да дел од матичните лекари ги прегледуваат, дел информациите се дека се плашат, не ги прегледуваат, по телефон се консултираат и сето тоа резултира за вакви резултати. По мене јас сум убеден дека тоа е голем проблем. Значи, не се случило, де сме имале епидемии со грип и потешки ситуации, теретот мора да го поднесат тие. Друго е што државата мора да им обезбеди заштитна опрема, мора да им обезбеди тестови, лаборатории и така натаму да бидат достапни, да им одреди доктринарни ставови, обуки, па се сеќавате за 2009 за грипот, постојано се одеше секој месец по центрите, доктори од инфективна клиника одеа држаа предавање, односно доктринарни пеглања. Сега имаме разлики, дел од докторите можеби не можат убаво да се снајдат да разликуваат вирусна од бактериска инфекција, да разликуваат грип од корона, да разликуваат микоплазма од корона. Значи сето тоа е таа организација. Инаку ние ќе имаме страшни загуби. Како да вика, значи трендовите, ако останат вакви, се страшни. Се зборуваме за неколку илјади кои можеме да ги спасиме. Сега, боли, меѓуто овие 40, ако на време биле лекувани, и ако биле лекувани како што треба, не знам дали би умреле. Значи, не верувате дека ова е пикото, значи, мислам овие дека ова... десетина дена не. Со над... Ова е всушност почеток, од тоа што не се слагавме, еве сега доаѓаат, нели, реков ми, и тоа што со мене, значи, за мене, ова е сега почеток на епидемија, ние летото немавме епидемија, пролет исто така, немавме епидемија, дали поради строгите мерки, дали така беше, меѓутоа, ние, видите ги бројките, ние имавме карантин на 5-10 заболени, еден на два дена умрен.
Значи тоа не е епидемија, не е епидемија ни на карантински болести, значи ние го направивме ковидот како да е карантинска болест. Сега е почеток, мислам дека сега е вистинскиот почеток на тој бран. Како ќе оди, мислам дека не. Може би грешам, дај Боже да грешам. Какви бројки да очекуваме во следните неколку недели? Мислам дека ќе има зголемување на бројот на ова, на заболените. Позитивните лесно се зголемува или се намалува бројот, нели, ако сакаме статистички, ќе тестираме 10.000 луѓе, ќе испаднат помалце и не е проблем. Јутоа, а реално имаме голем број на пациенти што имаат тегоби. И мислам дека, пак ќе речам, ни е необходно тестирање на уште 8 други причинители. Мораме паралелно па да ги двоиме са кои се од тоа, кои се од тоа. Како респираторна инфекција, мислам дека негде пикот би бил кога би имале 2 до 3.000 дневно. 2000-3000 дневно позитивни? Болни, не позитивни, тоа би било негде некаков пик. И да видиме, затоа викам, многу е важно... Болни во смисла хоспитализирани? Не. Значи, како симптоми имаат. Значи болење, болење човек што ние ја добиваме се само позитивни, не пишува болни или. Значи вака сега, јас имам внук кој имал некакви тегоби со фантазија дека има нешто на носот, му прават тест на работа и он е позитивен. И после тоа он веќе нема никакви тегоби. Значи 5 пати поред, тоа се месеци и 10 дена, он е позитивен. Значи, тестот, може би е вирусот нормална флора кај него, може би тестот не е добар, може би има совпаѓање на секвенците. Значи, тој не е болен, тој е позитивен. Ние сега ги добиваме бројките на позитивни. Болен е тој што има симптоми. Кашлање, болки, температура, било каков симптом. Значи, тоа зборуваме за објективни симптоми. Тоа е објективни кога го чувствува. Кога можеме да го видиме, субјективни исто се сметат за болест. Кога он е малак сам, главата го боли, ти не можеш да го видиш. Тоа е све болест. Да. А можно е тие да имаат инфекција, истече, да, само ова времето, да го... Да. Значи, можно е да имаат инфекција, он да нема симптоми. Тие ќе ги фатиме со серолошките тестови. Ви благодарам многу за ставовите, за разговорот и за гостувањето. Се надевам ќе имаме прилика повторно да разговараме околу... Ви благодарам и јас на поканата и уште еднаш би апелирал да се проба, да се свати дека треба да се почитува науката, дека не треба да се сатанизираат луѓето, поготово дури да мислат различно, а поготово не ако цитираат наука. Значи тоа нема да не донесе кон добро. Да. Ви благодарам уште еднаш и вам ви благодарам, почитувани гледачи, за вниманието со кое што не следевте. Останете со Канал 5 и имате пријатна вечер.